На зголемени цени на белите пецива се жалат мнозинство граѓани во Штип. Купувањето бурек, пица, ќифли, кроасани и други основни производи станува сѐ потежок товар за нив. Поскапувањето, велат, се забележува во речиси сите пекарници во градот, што предизвикува револт кај потрошувачите. Незадоволството расте, а тие во борба со секој еден денар. Сигурно е поскапо. Види, бурекот е скап, скапо е таму. Јогуртот е скапо, значи 100 и неколку динара. Ама ко ми се мене јаде, брате, не гледам шо е скапо. Па скапо е, како не е скапо. Јо, се живи диво е скапоното. Се ја. 2000-рки, 2300 даде, за ништо. Ништо не му не. Не може да издржиме. Не. Значи, тешко е, треба да се работи многу, упорно да видиш да работиш, па после. Ако дома никој не ни дава, само за те, јас сум 65 години, јас сум се у покрет, се работам па да имам. Инаку со мојата пензија не може. Џабе ќе се жалиме. А, они избегаа, што избегаа. Туку тие што останаа, ја ги мачи се тука, сама, вика, никој нема. Тоа ми го кажуваш. Вика, никој нема живо куче. Скапо ќе е, нормално. Македончето е жилаво. Издржува, издржува, ама до кога не знам. Пекарите објаснуваат дека минималното покачување на цените на белите пецива најчесто се должи на растот на платите на вработените. Другите трошоци, како брашно и струја, засега не влијаат на цените. Со покачување, минимално покачување на цените на белите пецива, најверојатно со покачување на цената на платите на работниците, бидејќи пекарската индустрија, како и другите индустрии, се соочуваат со недостаток на работна сила, ние сме приморани, значи, за да ги привлечеме работниците, да им ги покачиме платите. Па затоа, најверојатно, по мое мислење, е дека тука се работи за некое минимално покачување 2 до 3 денари на цените на белите печива. Очекува да бидат цените стабилни, како на брашното, така и на енергенците, нафтата, струјата, и тоа нема да се одрази, значи, на покачување на цените. Секако, како што реков, единствена причина за покачување на цените ќе биде покачување на платите на пекарите и другите работници, бидејќи се соочуваме со недостаток, како што реков, на работна сила и ние, за да ги натераме работниците да се интересираат за нашиот занат, за пекарството, ќе мораме драстично да ги зголемиме платите, за да имаат и они секако некој бенефит од сето тоа што ќе работат кај нас. Иако цените на белите пецива бележат минимално покачување, потрошувачите во Штип внимаваат и ја следат секоја промена, надевајќи се на стабилност во наредниот период.